Македонија е меѓу европските држави кои за помош на економијата вбризгале најмалку пари во првиот месец по прогласувањето на пандемијата. Според анализата на Унгарскиот институт за економски истражувања Сазадвек, заклучно со 7 април, Македонија донела одлука финансиски да интервенира во стопанството во висина од 0,2% од бруто домашниот производ. Помалку пари од нас одвоиле само белорусите, чија држава нема рестриктивни мерки за превенција на ширењето на коронавирусот. Најмногу одвоиле германците дури 30,6% од бруто домашниот производ. Економските пакети за помош на економијата кои што ги има донесено од државите во Европа, дефинитивно гравитираат некаде од 15% па нагоре од уделот во бруто домашниот производ. Меѓутоа, она кое што можеме да го забележиме е дека и во сите останати земји практично ова пресекот кога е земен и земен се значи првите пакети за помош кои што се економијата ги има земено во предвид, а се за економски спас практично и за тоа да не се дозволи економиите на овие држави да застанат или да навлезат во некоја рецесија. Според Арсовска, другите држави многу порано ја детектирале сериозноста на ситуацијата и итната потреба за вбризгување пари во стопанството, со цел да се заштити економијата и да не се пристапи кон алтернативни мерки, како например кратење плати, отпуштање работници и затварање фирми. Овие мерки кои што владата ги одвојува за стопанството не се доволни. Деловната заедница, Сојузот на стопански комори, апелираше дека најправен сумите кои што се одвоени не се одвецуваат на кое што е неопходно на стопанството во овој момент да преживеа, па натаму исто така и критериумите кои што се ставени за да може да се земат на располагање овие средства се на висина прекомплицирани и има премногу критериуми кои што треба да ги исполнат. Споредено со регионот, земјава е последна. Сите останати држави интервенирале со најмалку 6 пати повеќе пари од нас. Најмногу одвоиле Србите, дури 11% од нивниот бруто домашен производ. Анализата на Унгарскиот институт е направена врз основа на донесените одлуки и објавени економски пакети за помош на стопанството, а податоците се добиени од Светска банка и Меѓународниот монетарен фонд. Миријана Јовеска, Сител телевизија.